Без подобра инфраструктура и ефикасна администрација, нема економски развој на истокот. Ова особено важи за источниот регион, каде инфраструктурата е дотраена и желна за обновување. Секако дека овдека имаме можеби поголем проблем и со инфраструктурата, како што знаеме, источниот регион малце е покомплицирано тоа прашање, но како што можеме да видиме, се работи и се надградува истото и очекуваме во брзо време да биде решен и тоа проблем. За разлика од инфраструктурата, регионот многу подобро стои со ажурноста на локалните администрации, кога во прашање се услугите поврзани со бизнисот. Фабриката на Актива со Ван Хол се направи за толку кратко време, затоа што соработката со Актива беше на многу завидно ниво. Целата документација се донесе експресно брзо, одобрението за градење кој ги дава општината, знаете, се издаваат за релативно кратко време. Локалната администрација, одделот на урбанизмот и одделот на финансиите помага во тој сегмент. Исто така да кажам дека сега изработуваме детален урбанистички план од Мал Одмор па се до Лукоил, значи, тоа е многу битно, значи, ако некој бизнисмен сака да гради, да надградува, да доградува, да му овозможиме тоа законски да биде. Сепак, освен услови и ефикасност за подобар економски развој, е неопходна и соработка меѓу институциите. Во таа насока, денес Општина Штип и Регионалната стопанска комора потпишаа меморандум за соработка. Ќе придонесеме кон подобрување на условите за развој на бизнисот во источнопланскиот регион и ќе можеме да работиме заедно на заеднички проекти, настани, промоции и работилници кои што ќе поттикнат на анализирање, интегрирање и изнаоѓање на решенија за сите проблеми кои што се среќава бизнисот во источниот регион. Инаку, во регионот има околу 30.000 компании, а носечки стопански дејности се рударството и текстилството.